Добро вечер, вие ги гледате вестите во 18, ова се настаните на Денов. Брзото возење и неисправните сопирачки причина за трагедијата кај Ласкарци. Приведен и возачот и газдата на Дурмотурс. Саздовски починал од силен удар, а не од падот. Одбраната бара второ мислење. Заев бил прислушуван под псевдонимот Зоза. Свиркачите од УБК изнеле само 5% од бомбите. Што е со останатите? Сигурно дека тие се некаде сочувани и можна е во некое погодно време да бидат користени. На кој јазик зборуваат македонците во Грција? Лавина реакции по изјавата на Димитров. Треба да знаеш како мисли просечен грк за овие теми. Во Њујорк застрелан Френки Бој, шефот на мафијашката фамилија Гамбино. Неисправните сопирачки и брзото возење се причина за трагичната несреќа на автобусот на Дурмотурска и Ласкарци, во која пред точно еден месец загинаа 15 лица. Приведени се 7 осомничени, а меѓу нив се возачот и собственикот на Дурмотурс, кој е воедно и прво осомничен. Повеќе детали од Михаела Димовска. Михаела, најавено е дека ќе се бара притвор за 6 од осомничените. Така, Тања, тука во кривичниот суд се уште трае распитот на лицата кои се осомничени за несреќата која се случи кај селото Ласкарци. Од обвинителството утринава побара притвор за 6 дни, додека за едно лице мерки за предпазливост. Од она што го дознаваме е дека за прво, второ и трето осомничениот веќе се определени мерки, односно две мерки притвор и една куќен притвор, но не е познато за кои лица се определени овие мерки, имајќи го во предвид тоа дека прво и второ осомничениот се собственикот и управителот на компанијата Дурмотурс. Утринава во Скопското јавно обвинителство се одржа пресконференција на која беа сообштени првите детали од предистрагата за овој случај, беа сообштени и деталите како се случила сообраќајната несреќа. Затоа да погледнеме во следниот прилог. Недозволена брзина на движење со 99 км на час и нецелосно исправните сопирачки на автобусот на Дурмотурс се причините за сообраќајната несреќа што се случи во близина на селото Ласкарци, а во која загинаа 15 лица, а на 30 беа повредени, соопшти обвинителот од Скопското обвинителство Сашо Рајчев. Според истражните действија на вештаците, било утврдено дека во автобусот бил инсталиран уред за манипулација на технографот која мери брзината на движење. Осомничени во целата стапка се 7 лица, меѓу кои возачот, собственикот и раководителот на превозникот од Гостивар. Собственикот не поседувал валидни сертификати и не ги почитувал законските прописи за организирање на патнички сообраќај. Тој според досегашните сознанија на обвинителството го препуштил раководењето на возниот парк на второ осомничениот, иако не поседувал таков сертификат. Тројца од осомничените се од фирмата за технички преглед, чиј собственик е истиот газда на Дурмотурс. Бил извршен преглед на автобусот и контрола за неговата исправност во месец јули 2018 и во месец декември 2018. И покрај тоа што во јули 2018 биле евидентирани определени недоследности на уредите на сопирачки, тие издале документација дека автобусот е исправен. Во декември 2018 повторна контрола, периодична, редовна, не ја направиле потребната контрола и покрај тоа што претходно им било познато за неисправност на сопирачките, повторно издале документација дека автобусот е исправен. И така автобусот се движи секојдневно на соодветната релација. Сите седуми на осомничени денеска беа лишени од слобода. 6 днев се товара за тешки дела против безбедноста на луѓето имотот во сообраќајот и за нив ќе биде побаран притвор, додека 7-мото лице се товари за несовесно работење во службата, затоа што издало дозвола дека технометарот во автобусот бил целосно исправен без да ги направи необходните проверки. За него ќе бидат побарани мерки за предпазливост. Според виштите лица евидентирани се кочења откако возачот ја преминал заштитната ограда помеѓу коловозните ленти во двете насоки. Но таа брзина и несоодветната исправност на уредите за сопирање не му овозможиле да го сопре автобусот пред да дојде до наа втора на ограда пред да падне во провалијата.
Утврдено било и дека возачот него користел мобилниот телефон за време на несреќата, а биле во стабилна здравствена состојба. МВР веќе постапува по проверките и важноста на издадените лиценци на двете фирми. Михела, кога може да се очекува одлуката на судот и за останатите осомничени? Тања, имајќи го во предвид дека распитот трае повеќе од 4 часа, се уште не се знае кога ќе заврши распитот. Инаку, како што беше наведено и предходно, собственикот и управителот на Дурмо Турс, тројцата осумничени од второто правно лице задолжено за технички преглед, како и возачот, се довара за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, дело за кое е пропишана казна затвор од повеќе од 4 години. Од обвинителството велат дека ќе продолжат со истрагата, но и дека ќе бидат сослушани и повеќе сведоци. За тоа какви мерки ќе бидат определени во следното информативно издание. Така, тоа беше од Кривичниот суд, Михаела Димовска, со последните информации од там. А со сослушување на вешто лице од судска медицина, предложено од обвинителството за дополнително изведување докази по реконструкцијата на настанот, денеска во Кривичниот суд во Скопје продолжи судењето на Бесир Белја и Скендер Демири, обвинети за убиството на 20-годишниот Никола Саздовски Саздо. Сега покојниот починал по силен удар, а не од пат или удар на асфалт или кутија. Со оглед дека на телото не се констатирани никакви повреди од пат на тврда подлога, што е наведено и во предходните вештачења и искази пред овој суд. Истакна вештакот. Според обвинителниот акт, Белја и Демири, заедно со Ј.Л., 19 годишен, кој е во бегство, на 29 јуни минатата година, крвнички го претепале Саздовски на автобуската постојка на булеварот Александар Македонски во автокоманда. Од здобиените повреди, Саздовски на 9 јули 2018 почина на Карил. 17 обвинети за настаните од 27 април, кои не добија амнестија, утре ќе ја слушнат пресудата по обвинението за терористичко загрозување на уставниот поредок. Деталите од Михајло Видимлиски. 17-мина обвинети за собраниските населства од 27 април утре ќе ја слушнат пресудата. Меѓу обвинетите во предметот остана екшефот на БЈБ Митко Чавков, кој завчера повторно беше спроведен во притвор поради сумнежи на обвинителството од бегство. Потоа собраниските службеници Митко Пешов, Душко Лазаров и Горан Ѓошевски Леви. Упирскиот пејач е еден од водачите на протестите за заедничка Македонија Игор Дурловски, но Игор Јук, Никола Митревски, Колјо и Александар Василевски Нинджа. Обвинителството за организиран криминал ги товари за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност, дело за кој им се заканува казна затвор од минимум 10 години. Случајот го судеше судејката Добрила Кацарска, која неколку дена пред финишот на судењето рече дека и треба подолго време од законски утврдениот рок од 3 дена за објава на пресудата. За ниеден предмет никој и никогаш не ме врши мене притисок. Може би затоа што го знаат мојот карактер и начинот на работа. По донесувањето на законот за амнестија во собранието, кој предизвика низа негативни реакции во јавност, 15-мина од обвинетите беа помилувани и за нив беше прекината постапката. Не беше задоволна ниту обвинителката Вилма Рускоска. Многу подобро него комисија да формира во собранието, па амнестијата да ја одредуваат тие за кого да важи, а за кого да не важи. Амнестирани беа и пратениците што ги отворија собраниските врати, Сашо Василевски и Крсто Муковски, но и нивните колеги Јохан Тарчуловски, Љупчо Димовски и Љубен Арнаудов, кои често ги избегнуваа новинарските прашања. Изјава давам за 50 евра сам. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски. Вчера пак во интервју за Сител телевизија, утрешната пресуда ја спореди со Нирнбергските процеси. За жал, очекувам дека вкупната пресуда која што ќе се случува во петок ќе биде преку 100 години за сите тие луѓе таму и ќе биде практично Нирнбергски процес за прв пат запаметен во поновата историја во Република Македонија. Се разбира, тоа е осветољубие и ништо друго. Но ова реагира од американската амбасада. Воспалителна реторика од страна на политичките лидери предизвикува страф и поделби, особено кога неправилно ги користат минатите настани, како што се Нирнбергските процеси за политички цели. Таквиот јазик е опасен и не придонесува за продуктивен диалог околу правецот во кој се движи земјата, пишуваат во реакцијата од амбасадата. Пред еден месец обвинителството ја прошири истрагата на осумничените за организирање на насилствата, меѓу кои се екс-премиерот во бегство Никола Груевски и неговите министри Милејана Киевски и Спиро Ристовски,
но и поранишниот собраниски спикер Трајко Велјановски, екс-директорот на УБК Владимир Атанасовски и агентот Бегалец во Грција Никола Бошковски. Заев бил прислушуван под псевдонимот Зоза. Свиркачите од УБК изнеле само 5% од бомбите. Што е со останатите? Сигурно дека тие се некаде сочувани и можна е во некое погодно време да бидат користени. Каков јазик зборуваат македонците во Грција? Бура од реакции предизвика изјавата на министерот Димитров за време на средбата со неговата грчка колешка. Како на изјавата на шефот на дипломатијата гледаат од вино жито партијата на македонците во Грција? Деталите од Гоце Герасимовски. Зборуваме македонски јазик со различни македонски диалекти. Зашто македонскиот во Грција никогаш не беше кодифициран? Вели лидерот на партијата на македонците во Грција Павле Воскопуло за Канал 5, по изјавата на министерот Димитров, која во дел од јавноста беше протолкувана, дека јазикот во земјава не е ист со оној на македонското малцинство во Северна Грција. Воскопуло смета дека изјавата на Димитров, кој во меѓувреме ја дообјасни својата изјава, сепак била дадена со внимание внимателно одбран вокабулар, согласно преспанскиот договор, во делот дека земјава не смее да се меша во внатрешните работи на соседот. Господин Димитров, многу добро кога се зборува, кога имаш диалог, разговор со една гркина министерка или грк, треба да знаеш како мисли просечен грк за овие теми. И сега, терминот грк-македонец, македонец-грк, во Грција и министрите и просечен грк, мисли дека кога еден човек му веле за грк-македонец, таа министерка или тој грк, било кој, мисли дека станува збор за грци, грчко население во Северна Грција и асимилирани македонци, така, со самите себе си, тука некој пат, за внатрешни потреби, самите си велат, јас сум грк-македонец или јас сум македонец-грк. За новинарот Бранко Геровски пак изјавата на Димитров била непотребна, со која и самиот министер се нашол во дипломатски офсайд. Тој смета дека колку и да првичната изјава била ненамерна или несмасна, тој морал да внимава на термините во етнокултурна смисла, како во случајот со грчки македонец. Геровски вели дека таква формулација не треба да има исто како што не може да има ниту бугарски, ниту албански македонец, за да не се доведеме во ситуација да се само негираме. Преспанскиот договор од нас не бара да се само негираме и да се идентификуваме, а уште помалку бара да објаснуваме што се луѓето кои говорат на некој јазик за кој Божем не знаеме кој е во соседна Грција. Македонскиот јазик никако не може да биде табу, затоа што македонскиот јазик е дефиниран многу прецизно во самиот договор. И ние постојано можеме да се пикуваме на договорот. Тој договор е имплементиран и во Македонија, тој договор е имплементиран, прифатен и во Грција. Вчера и владиниот портпарол Бошњаковски избегна да го спомене македонскиот јазик. Прашан каков јазик зборуваат македонците во Егејска Македонија, тој рече дека тие зборуваат јазик поинаков од грчкиот, но оти владата не е таа што треба да детерминира кој каков јазик зборува. Од Државната изборна комисија уверуваат дека избирачкиот список е исчистен од фантоми и дека се подготвени за успешно спроведување на изборите. Досега над 60.000 граѓани вршиле увид во списокот. Избирачкиот список е кристално чист, фантоми нема, а Државната изборна комисија ќе направи се предстојните преседателски избори кои ќе бидат под лупа на Европската унија, да ги спроведе на најдобар можен начин без ниту една дамка, тврди првиот човек на комисијата Дерковски. Има државјани на Република Македонија кои што се стекнале со државјанство на државата и полнолетни граѓани на државата, односно оние кои што имаат над 18 години, тие се на избирачкиот список и тие го имаат правото на глас. По средбата со членовите на Државната изборна комисија, вице-премиерот Османи посочи дека предстојните избори ќе бидат тест за демократската и институционалната зрелост на земјава. Се разбира дека председателот ни е важен кој ќе биде, меѓутоа верувајте, уште поважно во овој процес ќе биде дали ќе имаме фер и демократски избори без ниту најмали девијации, проблеми и забелешки, бидејќи очите на 28-те земји членки, очите на комисијата се овде да проценат дали ќе го положиме овој тест.
Освен за евроинтегративниот и реформскиот пат на земјава, предстојните избори ќе бидат тести за политичарите. Премиерот Заев не прецизираше какво е расположението на власта околу предвремени парламентарни избори доколку нивниот кандидат загуби. Според опозицијата пак победа на председателските дефинитивно ќе значи вовед во предвремени парламентарни избори. Ако водевме 11,9, сега водиме 5,9 пред ВМРО ДПМ. Не толку нешетувате, ВМРО ДПМ е фиксиран и не мрди. Не мрда. Значи, ако било 18,3, 18,4. Така да во вакви околности јасно е дека наштетија. Дори според мене не мислам толку уставните промени, туку одредени други слабости на властта. Над 60.000 граѓани провериле дали се запишани во избирачкиот список, што е рекорден број во однос на досегашните изборни процеси. Увидот ќе трае до вечерва на полнок. За прв пат изборниот процес ќе го следат и толкувачи на знаковен јазик, зашто денеска беше подпишан и меморандум. ВМРО-ДПМН бара формирање на меѓупартиска комисија за комплетна ревизија на работењето на специјалното јавно обвинителство. Лидерот на партијата Христијан Мицковски и синоќа по средбата со коалицијските партнери кажа дека има сериозни индиции дека во СЈО не се работело според закон. 20 милиони евра народни пари, пари на даношните обврзници се потрошени, резултатите се катастрофални и токму водени од тоа што го имаме како индиции, но и од ова кое што сега го говорам за потрошени повеќе од 20 милиони евра на даношните обврзници, да видиме, да истражиме дали нашите индиции се точни или не се точни. Со формирањето на таа комисија, ние нашите индиции ќе им ги доставиме. Во неработен ден, сосема случајно пукнала цевка. Јас имам индиции дека близок роднина на специјалната јавна обвинителка е дел од менеджментот на една телевизија и се користи незината позиција во комуникација со потенцијални спонзори на таа телевизија. По неделната средба во владата, премиерот Заев и лидерот на ВМРО-ДПМН Мицковски подготвени се и за јавно соочување на Канал 5 телевизија. Добро е што по две директни прозивки премиерот конечно прифати дебата. Ја прифаќам понудата за дебата со Зоран Заев од Канал 5 телевизија и за разлика од него без никакви дополнителни услови и барања. Ајде на дебата и тоа час поскоро да разговараме за актуелните теми, напиша Мицковски попладнево. Заев досега не прифаќаше дуел поради противењето на Мицковски на преспанскиот договор, но синоќа во емисијата Самовистина изрази подготвеност за соочување. Лидерите треба да имат диалог, треба да имат дебати, каде што буквално ќе се прашат еден со друг. Така и транспарентноста е до крај изразена. Па вие новинарите ќе не прашате еден со друг да се одбраниме себе си пред својот опонент или слично. Тоа е квалитетив. Секако да ќе прифатам во било кое време, во вашиот или во било кој медиум, под било кои услови, кој што се правично си фер секако за двајцата. Канал 5 телевизија следната недела официјално ќе ги контактира лидерите на власта и опозицијата околу можните термини за соочување. 30-годишна ХИВ позитивна жена роди здраво дете. Навременото тестирање е главната превентивна порака до сите. Управата за безбедност и контраразузнавање го прислушувала Заев како лидер на опозицијата под псевдонимот Зоза. Беше откриена денеска на судењето за таргет тврдина. Свиркачите од УБК изнеле само 5% од бомбите. Но што е со останатите бомби? Само 5% од прислушуваните таргети во УБК успеале да изнесат свиркачите Звонко Костовски и Ѓурги Лазаревски. Вака денеска на судењето за случајот тврди на таргет кој се однесува на масовното прислушување сведочеше Костовски. Меѓу разговорите кои ги експортирале, рече тој, некои се дуплирале во случаи кога ги копирале разговорите на два таргета, давајќи пример за разговорите помеѓу екс-министрите Гордана Јанколаска и Милејана Киевски. Јас и мојот колега Ѓорги Лазаревски бевме тие кои се договоривме да ги снимиме и да ги предадеме на професорот Верушевски. Како количина или број на разговори не би можел да дадам проценка. Но како проценти од вкупниот број на нелегални таргети, стануваше збор за мал дел. Нешто може би под 5% од нелегално прислушуваните таргети. Мислам од вкупно нелегално прислушуваните таргети, рече Костовски. Со неговото сведочење се отвора дилемата, каде завршиле материјалите од другите прислушувани таргети. Поранешниот министер за внатрешни Павле Трајанов
Вели дека постои можност тие разговори во иднина да бидат злоупотребени. Се сомнева дека завршиле кај оние кои тогаш имале пристап до УБК. И можно е во некое погодно време да бидат користени. Сега во оваа ситуација кога е друг на власт, друга партија, може би помалку ќе ризикува да започна со некакви објавување на некакви материјали за компрометација на носители, но на носители на политички функции, државни јавни функции, но може би во некоја друга прилика, по некои други причини, поводи да почнат со објавување. Се може да се оценува со нив, да се компрометират луѓе и затоа може би треба да се направи се тие материјали да се пронајдат евентуално и да се уништат. Костовски појаснуваше и технички податоци, односно кој од броевите на соговорниците бил таргетот, во колку часот бил разговорот. Тој истакна и дека Заев бил прислушуван под псевдонимот Зоза. Тој откри дека нелегално се прислушувало и се правеле транскрипти од компјутер кој бил надвор од УБК. Поточно побарање на Горан Груевски, како што рече, еден компјутер бил сместен и во стан во зграда кај Железничка. Обвинителството за организиран криминал поведе истрага против четворица вработени во УБК под сомневање дека ја злоупотребиле службената положба и овластување, оштетувајќи го буџетот на државата за 50 милиони 670 000 денари. Како што соопшти обвинителството, во периодот од јануари 2007 година до мај 2017 година, осомничените со неизвршување на своите службени должности постапиле спротивно на упатството за користување средства за посебна намена на УБК. Во наведениот временски период, во 172 наврати, осомничените подигнале парични средства за кои поднесувале барања и постојани признаници за износите што ги подигнувале. На крајот од годината, документацијата за исплата, главните книги за евиденција, ги уништувале, без посебно одобрение од директорот на управата и без записник, при тоа не оставајќи примерок од прегледите, извештаите и главната книга за евиденција. Со ваквите действија предизвикале штета на буџетот на земјава во вкупен износ од 50 милиони 670 000 денари. Надлежниот обвинител до судот доставил и предлог за определување на мерката притвор за осомничените. Членовите на Собраниската комисија за контрола на безбедностните служби денеска за прв пат извршија увид во новата агенција ОТА, формирана пред неколку месеци. Првиот човек на агенцијата тврди дека нема нелегално прислушување, но дека во моментов се следат комуникациите на 188 броеви. Најголем дел по барање на УБК и БЈБ. Во Македонија нелегално прислушување нема. Ова го тврди Зоран Ангеловски, директорот на ОТА, агенцијата што го врши прислушувањето. Според него, Собраниската комисија за надзор на прислушувањето првпат денеска доаѓа на увид, иако председателот на комисијата, Емил Димитриев, пред само два дена кажа дека комисијата предходно вршела надзор на ОТА и не констатирала неправилности. Димитриев денеска пред новинарите се правдаше дека тој сам доаѓал да врши увид и дека надзорот е законска обврска. Комисијата воопшто не е виновна што една година изгубивме, убедувајќи се дека треба да ни се овозможи ангажман на експертите. Треба да се обратите на тие адреси кои што цело време кажуваат дека законите се проблем, подзаконските акти се проблем, парите се проблем. Значи одеднаш ништо не е проблем. Почна процесот на селекција на експертите, меѓутоа некој треба да сноси одговорност зошто изгубивме една година. Покрај двајцата експерти кои треба да се ангажираат од Собраниската комисија и Граѓанскиот совет кој треба да го врши надзорот не е комплетиран. Инаку во ОТА се прислушуваат 188 броеви и тоа од Управата за безбедност и контраразузнавање и по нарачка на Бирото за јавна безбедност. Во Управата се вработени 22 лица, а во план е да се вработат уште 6. Во продолжение на вестиве, сторијата на Мирјана Мирчевска Јовановиќ за храбрата одлука на 30-годишна жена која е ХИВ позитивна, но сепак родила здраво дете, што е и прв ваков случај кај нас. Храбра и одлучна 30-годишна ХИВ позитивна жена од Скопје решила да остане трудна и да роди своје дете. Таа пред 4 месеци го донела своето дете на свет, кое е ХИВ негативно.
Доктор Милена Стевановиќ од клиниката за инфективни болести, ексклузивно за Канал 5, ја раскажа како ХИВ позитивна жена може да роди ХИВ негативно дете, а и супругот да остане ХИВ негативен. Навременото тестирање е главната превентивна порака до сите, до целата наша популација. Со себе носи навремено лекување. Права диагноза на право место со соодветен третман. Третманот овозможува нивото на вирусот во крвта на пациентите да биде под нивото на детекција, што друга страна овозможува не само здравје, односно очуван имунитет кај пациентите, туку ја невозможува и трансмисијата, односно пренесувањето на вирусот на друг човек. Освен медицински напредок е докторите, оваа приказна е доказа една вистинска љубов помеѓу двајца, уривање на стереотипите, но и големи емоции и среќа за персоналот на клиниката за гинекологија каде е породена и клиниката за инфективни болести. Со навистина максималниот професионален однос и постапување како на директорката на институцијата, така и на доктор Кочевски, како и на доктор Глигор Тофовски, кој предходно ја водеше пациентката, се протече во најдобар ред. Не можам да ги исклучам и да намалам улогата и на акушерките и на средномедицинскиот кадар, кој навистина се грижеше за пациентката. Во моментов, 400 луѓе ХИВ позитивни на клиниката за инфективни болести примаа терапија. За Стевановиќ, секогаш е најважна превентивата, редовните контроли и навременото лекување. Оваа успешна сторија ги урива стереотипите во Македонија. Но секако, епидемиолозите, инфектеолозите велат, користете заштита, не правете да останете ХИВ позитивни. Во текот на изминатата недела од 4 до 10 март регистрирани се 4 смртни случаи од компликации од грип, од кои двајца од Скопје и по еден од Охрид и од Тетов. Се работи за лица во одмакната возраст, значи над 50 годишна возраст еден пациент, а двајца се 60 годишна возраст, еден имаме 62 години. Двајца од нив се со хронични предходно постоечки состојби, значи со коморбидитет, при што најчесто се работи за диабет, за миокардиопатии, за церебрални инсулти, скршеници и хронична бубрежна инсуфиција. 53-годишниот Франческо Кали, кој што е попознат како Френки Бој, шеф на мафијашката фамилија Гамбино, фатално е застрелан пред неговиот дом во Њујорк. Кали бил застрелан најмалку 6 или 7 пати, а бил и прегазен од син пикап камионет кој го управувал напаѓачот. Представник на полицијата изјавил дека не е познат мотивот за убиството на Кали. Нема уапсени и истрагата е во тек, се наведува во полициското соопштение. Убиството на Кали е прво ликвидирање на мафијашки шеф на територијата на САД во последните две децении. Гамбино е едно од петте историски италијанско-американски мафијашки фамилии во Њујорк, која заработува пари со насилство и со изнудување. Контроверзниот словачки бизнисмен Маријан Кочнер стои зад убиството на новинарот Јан Куцијак и неговата свршеница Мартина Кушнирова во февруари минатата година. Истражувачкиот новинар и неговата свршеница биле убиени во нивниот дом во времето дека Куцијак истражувал злоупотреби во фондовите на Европската Унија. Против бизнисменот било покренато обвинение уште на 8 март, а денеска обвинителството ги објави деталите. Екзекуторот платен од бизнисменот ноќта меѓу 24 и 25 февруари минатата година му пукал во градина Куцијак, а потоа во глава и пукал и на неговата свршеница Мартина. Медиумите пишуваат дека бизнисменот предходно му се заканувал на Јан, а тој за неговите матни бизниси поврзани со мафијата пишувал само две недели пред да биде убиен. Темата била даночно затајување при изградба на луксузни апартмани во Братислава. Останете на Канал 5, следува емисијата Само вистина, вечерва гости на Мирјана Трпчевска ке бидат Алберт Муслиу и Сотир Костовски. Пријатна вечер.